Драги гледачи, сега следува првиот дел од снимките од Леринското Оро. Да погледнеме што се случуваше на настанот. Mary Shavisha,
Nikola Idis od Patelji sela. I can't tell you how happy I am to see so many people here for our 20th anniversary. It fills my heart with tremendous love and tremendous joy. Thank you, people God daram, shodoy dote. Yasu any urumis wo takumi evangel urumis yasu modovchanani. Because of your support, we were able to place a large plaque at the brand new Canadian Museum of Immigration at Pier 21 Halifax. I know that many of you came through Halifax and then took the train to Toronto. So this is a very important thing for our community, and your membership, your support is what made this possible. Peter and I and our families and Tryon and his family, we went to represent our community here in Toronto, in Halifax, for the placing of the plaque. And this plaque is for you. It's for your children, it's for your grandchildren. But it wouldn't have been possible without your membership. It's your membership that made this possible. So we want to thank you for it. Our Drushpo exists because of you, and we're here to serve you as best we can. The other thing that Steve mentioned is that our Drushpo has been very active in supporting worthwhile organizations, both here and back home. And we've supported organizations here like this beautiful church that we're in. So once again, it's your membership and your support, the fact that you come out to our dances, that you support our picnics, that makes this possible. So once again, I want to thank you very much for all of that. On behalf of the Government of Ontario, I am delighted to extend warm greetings to everyone attending Ledinsko Oro in celebration of the Ledin Region Macedonian Cultural Association of Canada's 20th anniversary. Since the late 19th century, Macedonian Canadians have been coming to Canada to find opportunity and build new lives. And you know who you are up there. You've all done this. Their exceptional work ethic, self-reliance, and skills have built our multicultural success story. Today, Ontario is proud to be home to a dynamic and engaged Macedonian community whose members have made their mark in business, public life, sports, the arts, and all aspects of our province's life. Now, as you gather to celebrate this important milestone, know that you are helping to enrich our shared cultural heritage and creating a lasting legacy for future generations to build on. I would like to commend the Ledin Region Macedonian Cultural Association of Canada for working to promote Macedonian culture and pride among Macedonian Canadians. Our government will continue to work with your community to build our people's talents, foster a dynamic business climate, and bring opportunities to everyone. Congratulations on celebrating 20 years of service to the Macedonian community. Please accept my sincere best wishes for much continued success. Signed, Premier Kathleen Wynne. Ja sam Lena Stamkova od selo Armensko, mažena za Pavle Mangov od selo Trsje. Pavle Mangov, se ja sam Lena Mangova i ja skabev tretio prezadatel na ovo društvo. Првниот презедател беше Евангел Стојковски, седне Петре Медичков и седне Јаска, првата жена презедател. Пред неколку години се собра Павле и Јаска, секогаш зборуваме, треба да направиме едно друштво, од цели Лерински села, едно Леринско друштво. Пред 20 години се собраме, а многу луѓе како Петре Медичков, Урумов, Ник, Вангел, Тели Мариовче, Джими Дајков, многу и се береме секое сабота во Монтесело ресторан, кој беше на Джими Дајков. И Джими Дајков сакаше да не гости тамо со поручок сите. И сега по 20 години, уште сме тука, залата во Свети Климен е пълна со луѓе, ми е многу мило, ни треба е уште млади луѓе, ама се со време. И сега јас сакам по 20 години сетне па да дојде да ме снимае тука во оваа зала.
Ви благодарам на сите. Јас и Коста Илјев во цело Горничево и го почнавме со многу добри мисли на 8 десембер 1993. И се погоди многу бај и мене ми е многу горзо ден денес, што така гледам наши народ се береме секоја година во време да се служиме Леринското околишко друштво. Воа ми е гордост и дај Боже да постое още по-долго, така се са напре. Благодарам на сите председатели, на сите членови и на сите members, што греат и крепат ова наше македонско оро. Благодарам на сите. Good evening, my name is Linda Miloševski. I'm from Selo Buf. I'm here at the Lerin Oro with my 5-year-old son. It's very important for him to be exposed to our Macedonian culture because it is the best, and let's start them young so they see what a wonderful group of people we are. Thank you.
Почитувани гледачи, стигнавме и до самиот крај на денешната емисија. И до нашето следно видување. Ви посакувам пријатно саботно попладне и останете со добро здравје. Јас сум Маја Доневска Ивановска за емисијата «Час на македонски корени». До гледање! Името ми е Вангело Румов, од село Овчарани, Леринско. И причината што сме вано штука преди 20 години, јас и многу други со мене, го организираме во друштво. Само да можеме да запазиме од нашата многу богата култура у Леринската околија, и носите, да остане за нашите деца, да остане за нашите внуци и да остане и за превнуци. Ја 20 години празнуваме сега, како почнаме. И е многу важно, да предлже во друштво, да не изгубиме културата, којто е многу убава култура у Леринско. Имаме ората ни се, многу важни, носиите, кашо пулиш тамо понака и јаме облечени. Мојто име е Мери Николаидис од село Пателе. Сум сега за трета година председателката на Леринското околичко друштво во Канада. И ми е много мило и радо што пулам толку много народ. И
треба да се наполни вазала, ко првите години што беше Васка, Петранка и други пеачи што носемоте гејски дел. И ви благодарам на сите што дојдоте и сите сакам да ва вида на пикнико што ќе правиме па во август. И едно друго нешто, сакам да му благодара много на комитито што имам во друштвото тука што сне и за работаја много здраво, много јако, за да се стори баба вечера и да се развеселиме сите. И му сам па уште еднаш благодарност на сите, на комитито и на народот што дојде денес тука на гостите. Сполај ви многу. Hi, my name's Annie Arumis Wood, and I'm from the village of Ovčanini, and I'm the secretary of the Lerinsko Društvo. And I have to say that this is going to be a wonderful, wonderful evening tonight, celebrating our 20th anniversary. And the place is packed with people, elderly people and children, and we've got cake that people will enjoy later on, and it's just a very exciting night for us all. And that's all I have to say. Yeah.
Почитувани браќи и сестри македонци, дозволете во името на Генералниот конзулат, во името на Република Македонија, во моје лично име, да ви посакам добре дојде и да ви посакам пријатни мигови поминати овде во оваа прекрасна света Македонска православна црква. Добро дојдовте на оваа традиционална годишна прослава Леринско Оро. Оваа прослава денес е јубилејна, оваа прослава денес е посебна и затоа сакам на асоциацијата на македонци од Лерин и околината да им го честитам 20-тиот роденден, 20 години постоење и уште многу години да екзистираат. Она што сакам да го кажам денес е дупатам јавна покана до сите присутни овде, но и вие сигурно на вашите роднини и пријатели ќе им пренесете. Значи, пред две недели во музеот на Македонија во Скопје, во главниот град на Република Македонија, беше отворена постојка за децата бегалци, за неправдите кои што тие ги доживеа во Втората светска војна и во Граѓанската војна. Значи, негде 400 квадратни метри од тој музеј говори низ фотографии, документи и разни спомени за тој тежок период кој што македонците го поминаа во Граѓанската војна во Грција. Ние ќе простиме, но никогаш нема да заборавиме. Но секогаш ќе се присетуваме, ќе ги имаме по меморијата, бидејќи секој оној кој што ќе дојде во Скопје, во музеот на Македонија, ќе може да се присети на сето тоа, на сите оние неправди кои што се случуваа во минатото. Македонците од Егејскиот дел на Македонија, иако доживеа еден тежок период, дојдоа овде во Канада, се населија насекаде во светот и секогаш беа горди што се македонци. Секогаш се собираа во овие македонски православни цркви, секогаш го негуваа фолклорот, македонските ора, секогаш го говореа македонскиот јазик, зборуваа за македонската историја. Тука секогаш во овие цркви тлееше духот за независна слободна Македонија. И тој сон во 91-та година се отсонува. Ние добивме слободна, независна, суверена Република Македонија. Но нашата генерација, како што секогаш кажувам, нема да застане и ќе гради уште посилна, попросперитетна, модерна европска Македонија. Нашата генерација ќе го одсонува сонот и ќе доживее да биде обединета Македонија во рамки на Европската Унија без граници. Нашата генерација нема да го смени никогаш уставот со цел промена на уставното име, а тоа е едноставно. Република Македонија, да сте ви живи и здрави и да се гледаме уште многу години. На крајот, сакам да упатам поздрав до сите овие господа овде и дами, кои што долги години, еве 20 години, се дел од асоциацијата на македонци од Лерин и околината и да им посакам уште долги години да се собираме овде уште побројни. Ви благодарам. Солнце и твоя
Yeah.
Почитувани гледачи, стигнавме и до самиот крај на нашата денешна емисија «Час на македонски корени». Се надевам дека ви го развеселивме вашето саботно попладне, а до нашето следно заедничко дружење ви посакувам добро здравје и пријатно расположение. До гледање! Come on.